урбанистичкото планирање, битно е зелените, урбани, отворени простори да создаваат мрежа, систем на зелени површини и така наречена зелена инфраструктура. Зелената инфраструктура или зелената мрежа треба да обезбеди јавен зелен простор во градот и поврзување со системите природни надвор од градот. Меѓу другото, само да споменам дека е ова важно и за заштита на биодиверзитетот, една од главните цели што нашето општество си ги поставува. Она што денеска го имаме е една ситуација на прилично жестока битка на граѓаните да се сочи во секое дрво и да се сочува секоја зелена површина. Она што утре ќе го имаме, мислам дека ќе биде уште пожестока битка, доколку ги сценаријата за предпоставените промени ги вклучиме во планирање на користење на земјиштето. Тоа значи дека ако очекуваме дека ќе имаме ризици на одредени простори, каде што е подобро да имаме зелена површина отколку изграден простор, тоа земјиште ќе треба да го обезбедиме за таа намена. Навистина, во политиката на креирање на развојот на градовите, тоа воопшто не е ниту лесно, ниту едноставно. Гледате колку конфликтни ситуации се создаваат. Секој втор ден слушаме за по некоја така драматична приказна и драматична ситуација. Но доколку барем имаме представа што може да не очекува и кои се тие земјишта или простори што се под ризик, за очекување е дека ќе бидат наменети за јавни, зелени, отворени простори, затоа што ќе бидат побезбедни отколку ако се изградени. Во таков случај, таквите сценарија барем треба да ни ја дадат сликата на она што можеме да го очекуваме.